вечер, братя и сестри македонци. Јас сум Зоран Тапчановски, член на иницијативниот одбор на Родина. Имам чест и задоволство низ оваа кратка презентација да представам дел од програмата на Родина, или поточно нацрт програмата, бидејќи нашата замисла е оваа изготвената програма да ја објавиме на нашата веб страна и на социјалните мрежи и на тој начин да ја споделиме со вас, брати и сестри, и на некој начин да ве вклучиме со вашите забелешки и предлози да ја дооформиме. Цврсто веруваме во креативните и творечките способности на македонците, како во татковината, така и во иселеништото. И затоа сакавме да ве вклучиме со вашето знаење и искуство, заедно да ја направиме оваа програма. Програмата ја нарековме вистински македонски пат. Сметаме дека единствена македонска програма за возобновување на државноста која е базирана не на поразениот неолиберализам, туку на стремежот и потребите на слободолюбивите народи во надоаѓачката и победничка национална, политичка, социјална, геостратешка, економска, глобална идеологија и реалност. Сметаме дека е одговор на глобалните политички, економски и идеолошки предизвици. Единствена програма во новите надоаѓачки рамки на суверенизмот по цел свет. Во Македонија денеска целиот политички спектар и понуда е во рамките на поразениот неолиберализам и козметиката не е лек за овие проблеми. Македонија сега има политичка платформа и сила за спроведување на победничката суверенистичка идеологија во мултиполарниот свет. Најпрвен ги формулиравме основните темелни принципи и основните програмски цели, кои во суштина се основата на нашата визија за возобновување на заробената македонска држава. Програмата е разработена во програмски целини и тука се економски насоки, политички систем, држава, администрација, меѓународни односи, одбрана, социјална потреба, заштита на семејството, здравство, образование, енергетика, инфраструктура и така натаму. Програмата поделена во овие делови, на тој начин е разработена стратегијата за остварувањето на нашата визија за тоа како ќе ја градиме државата. За реализацијата на програмата ќе биде изготвен детален оперативен план месец дена пред изборите, а примената ќе дојде по победата на изборите. Вечерва ќе ги презентирам основните програмски цели на политичкиот систем. Ќе видите дека тоа се цели за кои ќе биде потребна макотрпна и долготрајна работа, а резултатите нема да бидат веднаш и сега. Ќе потрае тоа, но ние сме истрени на тој пат и повторно овде повикувам до вас, браќа и сестри, да се вклучите во концепирањето на овие програмски цели. Да видиме кои се програмските цели. Поднесување на барање за прием под уставното име Република Македонија во Обединетите нации. Нешто што требаше да го направиат водо на политичките партии на власт, но тоа не го сториа од познати причини.
спроведување на Аслумски и духот на Уставот од 1991 година во сите законско регулативни акти и во сите национални и општински институции. Овде политичките елити направија многу меѓутоа во разнебитувањето. Па од во таа смисла произлегуваат и понатамошните програмски цели. Поништување на сите закони и меѓународни договори донесени од нелегитимните, антиуставни, почистиски и самонаречени собрание и влада од 27 април 2017 наваму. Поништување на Пржинските и Охридскиот договор и сите последици произлезени од нив. Враќање на законот за локална самоуправа од пред 2004 година. Поништување на регистрацијата на сите политички партии и регистрација само на оние чии програми не се косат со Уставот на Република Македонија од 91. Одземање и повторно објавување конкурс за лиценци на сите медиуми. Поништување на регистрацијата и дозволата за работа на сите ново финансирани со странски средства. Укинување на сите нелегално издадени македонски државјанства, незаконски доделени од политички причини од 1991 година наоми. Спречување, доселување и легализирање на мигранти во Република Македонија. Издавање пасоши на сите македонци од светот и доделување земја за нивно враќање во татковината. Прочистување на сите македонски институции од кадар лојален на туѓи интереси. Забрана за учество во политиката со повеќе од два мандати за секого, а обшта забрана за учество во политиката и вршење на јавни функции на амнестирани и аболицирани лица, вмешани во било каков криминал и отварање на процес во судско-правна разврска и конфискација на имотот на корумпираните нелегитимни елити. Основни стратешки цели. Македонија е организирана како република со председателски систем, каде никој нема право да ги менува уставните темели на Македонија како држава на македонскиот народ. Ова е крупна промена, што значи го менуваме политичкиот систем од парламентарен во председателски, зашто сметаме дека е посоодветен за остварување на програмата. Македонскиот државен и политички систем се заснова на македонска доктрина и национална стратегија на развој на државно уредување базирана на древниот вековен опит и во склад со новите светски обществено државни и геостратешки хоризонти кои се оцртуваат и ќе го заменат неолибералниот глобалистички светски поредок кој се распаѓа и заминува во историјата. Се во политичкиот систем на председател, Македонија ја раководи председател кој се избира на рок од 5 години, најмногу на 2 мандати и на основа на програма за развој на Македонија во тој мандат, согласно со долгорочната македонска доктрина и националната стратегија на развој. Председателот именува влада која ја спроведува неговата програма и која во секој момент може да ја промени. Председателот ја представува Република Македонија во странство и е командант на македонските вооружени и полициски сили. Влада на Република Македонија е назначена од председателот на Македонија и е составена од премиер и министри кои ги назначува председателот. Владата, премиерот и секој министерство за работи на спроведувањето во дело на програмата на председателот, зашто редовно се отчитува пред народот, пред собранието и председателот. Сега ова е новина за која сметаме дека ќе ја зголеми
отчетността и транспарентността на министерствата и явните институции от една страна, а от друга страна ќе овозможи активиране на граѓаните во контролата на работата на министерствата и јавните институции. Тоа ќе бидат обшествените совети со надзорна консултативна и советодавна улога, составени од обични граѓани на Република Македонија, професионалци од таа и други стични сфери и ангажирани на проволна основа, која ќе зголеми транспарентноста и пред кој секој министерство и јавни институции ќе мора да се отчитува за минатата работа, за тековните и планираните работи. Собранието и овој сегмент промени кои сметаме дека се целисходни и оправдани. И тоа во моментот имаме собрание кој има огромен број на пратеници. Сметаме дека таа бројка треба да се намали. Од друга страна, сакаме да избегнеме праксата на така наречени професионални пратеници со ограничување на мандатите, а тоа воедно ќе овозможи и на поголем број на граѓани да ја обавуваат пратеничката функција и со тоа да се вклучат во обществениот живот. Че собранието има главна улога да го согласува законодавството, да биде во функција на спроведување на програмата на председателот и развојот на Република Македонија, се состои од 60 пратеници, избрани на рок од 5 години, избрани во една изборна единица, која опфаќа целата територија на државата и максимум еден изборен мандат и предложени од политички партии или од група од 100 граѓани. Политичките партии. Регистрација на политичките партии е дозволена само врз економска основа, а не врз национална или идеолошка. Политичка партија се регистрира со 100 пристапници. И ова е промена која ќе овозможи полесно формирање на партиите, но од друга страна ќе оневозможи пракса долгогодишна на формирање на еднонационални партии. Односно ќе се стимулира формирање на партија на економска основа, каде што членовите ќе бидат од различни национални заедници, ќе може да бидат заедно во комуникација и заедно да градат обществената политика. Судството треба да е професионално, патриотско и некорумпирано. Управниот суд, назначен од председателот на Република Македонија, со цел да ги брани темелните принципи на Уставот на Република Македонија. За остварување на основните програмски цели, предвидовме политички мерки. И тоа се следните. Поништување на Охридскиот и Пржинските договори, како воинуставни и нелегални, и престанување на действата на сите воинституционални и антиуставни решенија произлезени од нив. Поништување на Преспанскиот договор, целосно отфрлање на Тиранската платформа, поништување на договорот со Бугарија, прекинување на преговорите за името со Грција и барање за прием во Обединетите нации под уставното име Република Македонија, а врз основа на одлуката на Меѓународниот суд во Хаг. Пререгистрација на сите политички партии, невладени организации, здруженија на граѓани и забрана на работа на сите тие кои имаат антиуставни програми или действија. Забрана на делување на странски организации, чии
цели и действија се антиуставни и забрана на финансирање од нивна страна на домашни агенти. Задолжителна забрана за финансирање на домашни организации и медиуми од извори чија цела ширење на туѓа антимакедонска пропаганда на политичка, национална и верска основа. Заложително користење на македонскиот јазик како официјален во сите национални и општински установи и органи на власт со заложителен тест на знаење на вработените. Заложително употреба на македонското знаме како официјално во сите национални и општински установи, институции и органи на власт со казна за непочитување. Забрана за ширење на меѓунационална и верска омраза, вклучително и забрана на работа и влез во земјата на вахабистички очи, спонзорирани од странство. Попис на населението според меѓународна статистичка методологија. Споредувањето на програмски цели, односно промена на политички систем, ќе се реформира македонскиот политички систем централизирано од председателот, владата и министерствата со обществен надзор на работата на министерствата преку народни обществени совети од граѓани избрани од народот.